Изминатиот викенд во рамките на втората кошаркарска лига Исток во спортската сала во Кочани, Баскет Дино тешко, но сосема заслужено го победи Борец од Велес со резултатот 76 према 69. Во игра со пресврти, кочанските кошаркари убедливо ја добија последната четвртина, која беше пресудна за конечен триумф кој многу значи, бидејќи е совладан силен противник. Уште повозбудливо беше на дуелот во М14-та лига, во која Баскет Дино го пречека тимот на МВП од Струмица и успеа да победи со само половина поен разлика, 88 спрема 87. Единствено немаше резултатска неизвесност на натпреварот помеѓу Баскет Дино и Ринија од Куманово, кој кочанските кошаркари го добија со резултат 89 спрема 63. 26-те коша разлика зборуваат за надмоќта и квалитетот на домашната екипа, која во сите елементи на кошаркарската игра беше подобра од гостите од Куманово, што особено дојде до израз во третата четвртина.